купувањето на прехранбени артикли во толку големи количини и складирањето дома, од друга страна, носи нова опасност. Тие артикли во меѓувреме, затоа што сите имаат рок на трајање, да им помине рокот на трајање и да бидат конзумирани и со тоа, плашејки се и штитејки се од еден проблем, да создадеме нов проблем, кој што исто така може сериозно да ни го загрози здравјето. Затоа апелирам до граѓаните да не купуваат големи количини на прехранбени артикли, посебно на оние кои што имаат ограничен рок на трајање. Да купуваат онолку колку што им треба, затоа што и во вонредна состојба, сигурно дека ќе може да се излезе надвор и да се купат основните артикли. Кога сме кај тие основни продукти, еве да ги напоменеме и овошјето и зеленчукот, бидејќи сме во ајде така да речеме вонредни услови, како треба да бидат обработени за разлика од она што досега сме видели? Вака, јас моето лично искуство ќе го кажам, иако има различни препораки како да се обработува зеленчук и овошје во секојдневна употреба, не само во вакви ситуации. Јас да речеме зеленчукот обавезно го покривам со вода во која што има неколку лажички сода бикарбона. Исто и овошјето го потопувам барем 15 минути во таков еден раствор вода и сода бикарбона, а после тоа убаво го измивам под силен млаз вода и после тоа го користам за конзумирање. И сосема Макусо за крај, дали може би се претерува или пак во колкава мера да ги користиме сите оние дезинфекциони средства како за раце, така за површини и слично? Видите, као клинички токсиколог морам да напоменам дека сите дезинфекциони средства имаат одреден степен на токсичност, односно одреден степен на отровност, затоа и граѓаните нека внимаваат со употребата, да не претеруваат со употребата на дезинфекциони средства и да не купуваат дезинфекциони средства кои што не се брендирани. Затоа што знаете, на пазарот сега во борбата по профит и посебно во вакви ситуации кога имаме еден вештачки создаден недостаток на тие средства, се што може на пазарот да се најде и се што може да се купи за пари. Затоа апелирам само брендирани производи и во на сите нив пишува има упатство за употреба.